Заев ги правда институциите, но не бара одговорност за хаосот кој што настана поради случајот со Никола Груевски. Шефот на владата денеска се правдаше дека институциите постапиле согласно законските овластувања, но не даде конкретни одговори. Луте на Груевски дека избегал, но не и на институциите кои наместо да си ја вршат работата дозволија хаос. За ова одговорност нема. Пропусти нема направено ниту една институција. Министерството за внатрешни работи постапи исклучиво согласно закон. Како и за секој човек, без наредба на судот, Министерството не може да пристапи во делот на следење, негово набљудување или слично. Каков кукавица е тој, кој што цело време велеше дека тој за Македонија е спремен да оди во затвор, без разлика што ќе се случи, тој, само да не бидат сите други мета или таргет, е спремен да ја прифати одговорноста или слично, дојде моментот на прифаќање на одговорноста, избега како кукавица. А колку е голем хаосот што се создаде покажува и фактот што овие денови се создаде и вистински раздор во власта. На јавна сцена се вршат препукувања и за барањата за одговорност, но и за сѐ што се случи. Кој превиде, а кој дозволи три дена откако обезбедувањето немало контакт со Груевски да се прави театар во јавноста со полициски потери, претреси и опсади, што директно го пренесуваа и одредени медиуми. Заев топката ја префрла на судовите. Трајните последици од мешање на извршна власт врз правосудна власт остануваат трајни последици. Во вакви околности, правосудството е тоа кое што ги носи одлуките. Во јавноста се множат критики дека власта демонстрирала неспособност да менаџира.